Почитувани, во вестите на телевизија Интел бевме сведоци на прилог поттикнат од група загрижени граѓани кои се жалат за необезбеден градежен објект. Објектот на улица Широк Дол, веднаш под електродистрибуцијата, е инвестиција на Омни градба, фирма во сопственост на Трајче Заев, инаку прв братучед на градоначалникот Зоран Заев и Зоран Иванов, син на пратеничката од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, Цветанка Иванова. Стамбената зграда на улицата Широк Дол не е соодветно заштитена според Законот за градење и не е безбедна за граѓаните. И на Дивиот запад почнало со една куќа, еден тротоар, една улица, еден град. Апелираме фамилиите Заеви и Иванови да се придржуваат до законите на кои секојдневно се повикуваат, а не до законите на Дивиот запад. Граѓаните треба да знаат за своеволното работење на фирмите, фамилиите и раководителите на градоначалникот Зоран Заев и ставањето на нивните интереси и личниот профит пред здравјето и сигурноста на граѓаните. Денес е 67-иот ден, а Стојан Динев е сѐ уште градски архитект. Ви благодариме.